Високи победи на нашите млади футболски надежи. Пионерите и Петлинята со високи 3:0 и 4:1 се вратија од гостувањето во Кочани, каде беа подобри од своите врсници од фудбалскиот клуб Осогово. Според информациите кои ги добивме во едно од поубедливите забележани победи на гостински терен, делчевските млади фудбалери во секој поглед од фудбалската игра го надиграле домакинот од Кочани, што само ја зголемува нивната самодоверба во пресрет на последното коло кое во сабота се игра на градскиот стадион во Делчево со екипата на Рударот Пробиштип. Со новата победа Петлинята се зацврстија на врвот на табелата и повеќе од сигурно е дека со нова победа во сабота сезоната ќе ја завршиме на првата позиција. Пионерите пак годинава имаа солиден учинок и покрај тоа што не се во врвот на табелата, најважно од се е што според резултатите кои ги постигнаа се многу блиску до водечката тројка.